Министерот за економија Крешник Бектеши со владени представници прошетаа по последната делница новиот пат Тетово-Попова Шапка. Се оправдаа дека асфалтирањето не доцнело, туку се работело за два различни проекти. Дел од патот се градел со средства од меѓународни организации, а останатиот дел со државни пари. Рече дека владата доволно прави за центарот, а наредната година веќе ќе се знае кој ќе управува со него, откако неодамна заврши правната и финансиската анализа за Попова Шапка. Due diligence е финансискиот аспект во длабочина на Елем Турс. Елем Турс како сестрична компанија на ЕСМ сегашната. Feasibility студијата ќе ни дава 2-3 опции на кај треба ние да се движиме и секако дека ќе ги рангира тие опции согласно студијата што е направена од професионална куќа и ќе му предложи на владата какви мерки треба да превземе во иднина. Хотелиерите велат дека останатата сообраќајна делница е во многу лоша состојба. Не е решен проблемот со паркинг просторот, а кучиња скитници има на секој чекор. Селвата е лоша многу. Чекамо и тамо нешто, ни викат дека ќе има нешто. А исто кај хотелите, значи немамо доволна инфраструктура. Туризмот не може вака да се развие. Моментално на центарот во пресред на сезоната се работи само на изградба на шестоседот. Добра вест е што шестоседот на скијачкиот центар Попова Шапка оваа скијачка сезона ќе биде пуштен во употреба. Како што вете министерот за економија Крешник Бектеши, останува прашањето каде ќе ги паркираат своите возила скијачите кога ќе дојдат на овој скијачки центар. За Попова Шапка и ова и претходната влада ветуваа се и се што, но центарот со деценија оставен на забот на времето.